То не е то накопното. Цивилизацијата се раселува, како и предходно во 12-тиот милениум имало потоп. Луѓето се селат и од таа цивилизација, тие древни македонци, троянци, кити, бриги, прасловени, доаѓаат внуците и се враќаат реком Квиста. Исто како хераклидите што на времето доаѓаат, да речеме, од Мала Азија. Зашто знаете како, развојот нудел промени, постојано постоеле преселби, луѓето се селеле. Например, се што ви треба да најдите од древнина, погледајте ја картата на Мала Азија, се вика Анадолија. Таму имате се пресликано. Ако имате прилеп, во Мала Азија е прилеп. Така да прасловените се најдревните кити, бриги, македонци, кои како словени, нели, од новата ера, доаѓаат внуците и ја имаат писменоста. Дека ова е артефакт, постои и постоела та писменост, зборуваат јазичните идоли најдени пред создавањето на писмото на Кирил и Методиј. Знаете, постои пресловенската писменост. Писмото на Кирил и Методиј е најсовршената форма од таја писменост. А дека таја писменост и пресловенската писменост постои, од кои дел античкиот македонски јазик, азбуката на китите, на бригите, на венетите, зборува, например, Велес книгата. Велес книгата ја објавува издавачката куќа Весна Пешич и синови. Ја обработува покојниот доктор Радивоје Пешич. Велес книгата е најдена во Украина, во наимотот на Нехљудови. Инаку таа е книга изработена во брезови штички, 45 на број, изрез барени, на која вие ја имам пресликано во книгата, ја гледате азбуката. Азбуката која зборува за една цивилизација со своја култура, со своја религија. Знаете што е интересно? Што истите култови, например, култот на цвеќето, цветници, розалиите, Перун, култот на Дабот, на се е пренесено до ден денес. И славата, религијата, писмото, за ова стојат докази, стојат артефакти. Тоа е книгата, ви реков, Влез книга се вика, или Велес книга, за која јас покажувам дека е напишана на древно македонски јазик. Кога ја анализирав, кога ги анализирав текстовите што доктор Радивоје Пешич ги обработил на српско-хрватски, јас тука ги открив карактеристиките на старословенскиот јазик. Вие имате огледало, имате чендо, тука е носното ОН, тоа се карактеристики. Имате врјаштати, ги има глаголите од старословенскиот јазик. А знаете како? Старословенскиот јазик е основата на старомакедонскиот јазик, на денешниот јазик на Кирил и Методиј. Затоа денес така, денес и некогаш сите го прифатиле тој јазик. Вие не можете да натерате милионска популација и колку тоа наивно звучи да се речи му текнало на некој наредил, ај сега сече покрстиме. Луѓето го прифатиле писмото на Кирил и Методиј затоа што им било блиско. И самиот Црнорезец храбар ви зборува дека предходно постоела писменост со црти и рески. Тоа се руните, тоа се надоградена е прасловенската писменост. Ние сме, да биде јасно за меѓу нашите обични луѓе и интелектуалците кои не излегле надвор од оваа рамка, никако да ги спојат словените со древните македонци. Зборот, слово, значи збор, но прочитајте го античко-македонски, значи остров. И ја добивате Троја, значи остров. Ата, она што ви реков, старото име на троянците е Ата, Атес. Значи, нека е јасно на сите, ние сме словени, али стари 30 милениума најмалку пред новата ера. До ден денес и таја врска, да преминам малку во дневна политика, грците сакат да ја прекинат. Дека овие словени немале врска со античките македонци. Не е точно. Вие видовте дека античко-македонскиот јазик има артефакти и истата азбука.
Истата азбука, Велесовицата, која пишува на книгата, ја напишал Тр. Пруен кај Снајата Цоја на плочка 15. Значи, ете ви го континуитетот. Како во овој контекст ги ставате бурушасите, кога велите дека се дел од бригите? Еве, голема радост чувствувам за ова прашање. Знаете зашто? Тоа е најголем показ за континуитетот на нашата древност. Беа дојдени бурушасите во Македонија. Јас, знаете како, како секој научник, си земам за право себе си да речам дека со овај труд би можела да бидам, поставив теза, ако мојот труд за бригите и за јазикот е точен, јас ќе направам поздравен говор и ќе се обидам да зборувам со бурушасците гости во Македонија. Јас тоа го направив со бурушаскиот принц, имаше во присуство на сведоци. Јас го поздравив момчето. Он се изненади. Вика, од каде знаете бурушаски? Јас се насмеав и викам, јас не сум била кај вас гостин, вие сте македонци, јас го проучував бригискиот јазик. Бурушаскиот јазик е бригиски јазик. Што значи во контекст на ова што ви тврдам, бурушасите нели тврдат се од војските на античките македонци. Тоа се антички македонци. Бригите, бригискиот јазик, кој ќе го прочитате бур, се добива бру, добивате бригес. Практично, бурушасите се бриги. И принцот појасни дека таму ги има некаде преку 2 милиони народ. Дури и господинот Чашуле слушнав дека на славистичкиот конгрес во Охрид, покажал податоци дека ги има со преселбите, нели, дури и последно 5 век пред новата ера. Ние се разбравме. Значи, се потврди мојата теза дека бригискиот, кој јас на база на студиите нели го проучив, составив реченици, мене ме разбра. Значи, ете ја актуелноста до ден денес. Значи, јазикот се уште е жив. Во тој контекст се потврдува тезата за континуитетот. Е, токму сега на крајот сакам, знам дека времето е обично за какви големи истражувања. Кратко, меѓутоа, за последното прашање, кога говориме за континуитетот. Значи, каков е континуитетот на денешниот, современиот македонски јазик со сите овие јазици и писма кои што пред малку ги спомнав? Мислам дека се тоа што го зборувам беше во контекст точно на оваа последна теза, да кажам. Тоа е основната теза на мојот труд, дека современиот македонски јазик е континуитет на античко-македонскиот, наназад, значи одиме, на бригискиот, на китицкиот, на тројанскиот, на пангејскиот. Ова, за да се докажи, јас ја поставив тезата дека ако навистина ние сме континуитет, законите на јазичните промени, што важат во старословенскиот јазик, кој јас сум го полагала кај многу почитуваната професорка доктор Рада Угринова-Скаловска, една од експертите во таа област, поздрав до неа, сите закони на тој јазик, чии промени ќе ги применам во моите истражувања, мора да дадат 80% идентичности на денешниот современ македонски јазик со древните јазици. Јас тоа го добив. Во сите делови каде што ги анализирам јазиците во книгата, бригискиот јазик, китицкиот јазик, етрурскиот, венецкиот, јас прво што давам, давам паралела. Пелазгискиот, пелазгиски македонски. И како ги добивате денешните зборови? Постои тој континуитет. Постојат самите, со голема почит до грчките автори, доктор Луиза Луколулу и господинот Хацопулос. Имаат издадено една книга во 1997, се вика «Маршот на теменидите на исток», објавена од грчките автори на француски студија во која зборуваат за македонската експанзија на Халкидик. Во таја огромна студија дадени се слики на стелите на Халкидик, надгробни стели, записи, аргументи. Во оваа студија мора да се каже, многу објективно мислам дека грчките колеги прават анализа на јазикот и дури наведуваат дека јазикот на стелата е од времето кога не беше заменет со заедничкиот јазик од Македонското царство, дека постоела народот на Халкидик е дојден од силното царство, од древната македонска династија.
за при анализата на буквите, до душа во рамките на дневната политика тврдат дека тоа се грешки на граверите, па при пренесување на документите од царската канцеларија се направиле грешки, всушност тоа се македонската азбука и македонските букви. Сосема јасно се гледа. Всушност знаете како искривување на историјата дека од античкиот македонски јазик останале 150 збора. Многу е смешно во француската историја, стара историја, ви ја покажав книгата со која учат студентите на Кралскиот коледж во Франција, објавена 1838 година. Таму стои дека македонците најмалку во 1362 година пред нашата ера, тие се тие кои од Пинт заминуваат со прогонети од кадмејците. Знаете, не почнува македонската древна антика од 8 век пред наша ера. Од Пердика, пред Каран, ние имаме низа на цареви. Ние сме Темениди, ние сме Пеласги, Пеласке првиот цар, Форонеј, ние сме Аргеади. Аргеади значи градители. Арк, кој ќе го смените лингвистички, добивате градители. Македонија е матрицата од која почнал животот и знаете, од југот, Египет, Египет е Китим, кој ќе го прочитате името Египет, добивате Геипет, станува Китим. Значи, овој континуитет постои и мислам дека време е, нека овој наш разговор биде повик до интелектуалните кругови во Македонија. Ве молам и до институциите да застанат зад нови идеи. Гледате што станува во светот. Стануваат промени, рецесии. Не може ние да тапкаме во место. Секоја почит за она што го направиле 50 години. И словенците имаат академија, па алтернативата и проучувањето на антиката го ведоја од алтернативците во ману. Мора да се исчекори напред. Јас се надевам дека ќе најдат сила да го видат овој континуитет, а не да ни тврдат, ние постоиме 40 години. Знаете, ни деца на не веруваат. Гавранот е постар 5000 години од 50000 години од овие приказки. Извинете за крајот. За овој разговор, токму јас сакам во таа насока да посакам уште многу вакви истражувања, значи истражувања кои што ќе бидат мотив за други и покрај вас научници кои ќе се нурнат во тајните на лингвистиката, па едноставно да дојдеме до она што се нарекува на вистина наши длабоки корени и траги. Ви благодарам многу. Морам и ова да ви го објавам. Нека оди прв пат ова на МТВ. Троја е во Македонија. Да знаете со лингвистички анализи на сето ова што го зборував подкрепено, ја анализирав Илијадата, Троја е во Македонија. Времето ќе се ги изнесе фактите на површина. Па, што мен првпат на македонската телевизија, да, нека послужи како еве да речеме повод и други луѓе токму така да се докаже и покаже ова што вие сега едноставно го покренувате. Ви благодарам уште еднаш за учеството. Благодарам. На вашата емисија.